Го дочека хрватскиот колега, но не му се зборува за хрватскиот устав. Премиерот Димитар Ковачевски не сака да седне со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски и заедно да изнајдат решение за уставните измени. Инсистира да се формираат работните групи, па таму да се води дебатата, нешто што е неприфатливо за опозицијата. Има политички партии кои што зборуваат за еден модел, па има политички партии кои зборуваат за друг модел на амандмани, трети зборуваат за трети. Значи, вие кажавте за хрватски, излезе друга политичка партија која што кажа за швајцарски модел, трета искочи за белгиски модел зборува, и затоа треба да се седне на експертско ниво за да се изработи предлог кој што одговара на македонското општество и кој што одговара на нашите закони и на она што ние го очекуваме од нашата иднина како идна земја членка на Европската Унија. Значи, ја не кажав нити дали сум за нешто за, нити дали сум за нешто против. Мицкоски вчера му даде понуда на премиерот. Подготвен бил да седнат на иста маса и да го објасни неговиот предлог, пред да бидат формирани работните групи. Ковачевски пак не отстапува. Дебатата треба да се води на експертско ниво. А токму претседателот на владата беше тој кој минатата година ја посочи Хрватска и нејзиниот устав како модел со кој се заштитуваат сите национални малцинства и ја збогатува општествената кохезија во државата. Премиерот на Хрватска Андреј Пленковиќ, кој беше пречекан со сите државни и воени почести, не навлегувајќи во внатрешните прашања на државава, само порача дека треба да најдеме решенија кои ќе бидат најсвојствени за Македонија. Признава дека земјава била со години неоправдано блокирана на патот кон Европската Унија и како земја членка на Унијата се обидувале да ги решат сите пречки. Она што го сметам за добро е да се постигне консензус, консензусот кој што ќе застанат сите, првенствено народот, а потоа и нивните политички претставници. Јас веќе го следам вашиот процес веќе 30 години. Тоа мора да биде нешто што ќе ги елиминира неправдите кон Северна Македонија, ќе ги намали фрустрациите што се зад вас. Ако некој има што ве разбира, ние ве разбираме. Знаеме дека одлуките што моравте да ги донесете ниту беа едноставни, ниту беа лесни. Ако власта и опозицијата се договорат да се преслика преамбулата од хрватскиот устав, во македонскиот устав ќе стои: Македонија е држава на македонскиот народ и држава во која припаѓаат националните малцинства.